Македонците во тек на првата и втората деценија на 20-тиот век се обидоа на и преку востанија и преку учество во војните балканските и првата светска војна да се извојуваат право на создавање на своја држава, односно да го решат прашањето за отфрлање на туѓото господство и создавање на една македонска држава. Војните и делбите на Македонија во втората деценија на 20-тиот век оставија длабоки траги во животот на македонците. Версајската мировна конференција не ги прифатила барањата на македонците за признавање на правото на самоопределување и конституирање собствена држава. Мировната конференција со мали корекции ги потврдила границите воспоставени низ територијата на Македонија со Букурешкиот договор од 1913-тата. Друштвото на народите добило задача да го гарантира воспоставениот Версајски систем на односи. Советска Русија, која излегла од војната поради внатрешните револуционерни промени, поради граѓанската војна и надворешната интервенција, останала настрана од мировната конференција и од друштвото на народите. Македонскиот народ уште еднаш доживеал длабоко разочарување од политиката на Европа. Македонските револуционерни и политички сили, разочарани од начинот на кој се делела правдата на мировната конференција, предупредувале дека ќе ги свртат своите погледи од Париз кон Москва. Решавањето на националното прашање во Советска Русија со признавањето на националните права и слободи на сите народи ги зголемило надеждите и кај македонскиот народ. Влошената социјална положба на најголем дел од населението во Македонија, како последица од неколкугодишните војни, исто така предизвикувала големо незадоволство и создавала погодна почва за ширење на социјалистичките и комунистичките идеи. Македонците можеле да сметаат на известна поддршка од левата опозиција, од комунистичките партии, а на меѓународен план од комунистичката интернационала, Коминтерната и од Советскиот сојуз. Најголем дел македонци од сите делови на поделена Македонија не ја разбирале комунистичката идеологија, но многу добро ја разбирале критиката од страна на социјалистите и комунистите на политиката на режимите во балканските држави. Во првата југословенска држава, прокламирана на 1. декември 1980-та, делот од Македонија, кој влегол во границите на кралството на Србите, Хрватите и Словенците, од српските државни власти, бил третиран како српска територија, именувана како Јужна Србија. По 1929 година, Вардарска бановина, српскиот јазик бил службен и единствен задолжителен јазик во образованието. На македонците им било забрането да формираат легални, културни, просветни, уметнички и други друштва за негување и развивање на својата култура на мајчин македонски јазик. Во 1920-тата година бил отворен филозофски факултет. Малку подоцна формирано е и Скопско научно друштво, музеј, Народна библиотека, архив и други институции. Сите тие требало да докажат дека Македонија е стара српска земја, а нејзиниот јазик – диалект на српскиот. Во рамките на аграрната реформа во Македонија била спроведена српска колонизација со цел да се зголеми бројот на српското население. Македонците немале право да се организираат во легална партија со македонска национална програма. Но затоа се организирале илегално и создавале револуционерни организации и здруженија. Комунистичката партија на Југославија настојувала да го искористи незадоволството на македонците за учество во масовните економски протести и штрајкови и за добивање на нивните гласови на изборите.
Советска Русија како прва социјалистичка земја исто така беше заинтересирана за одржување на своето политичко влијание на Балканот и со промените кои настанаа по однос на националното прашање, на аграрното прашање во Советска Русија влијаја на расположението и ги привлекуваа незадоволните социјални слоеви, но и еве овие национално непризнаени и огнетени народи. Разочарувањето беше големо кај македонците и кај овие социјалистички сили и тие отворено најавуваат дека ќе се свртат кон Москва, односно кон левите политички сили и во Европа и кон Советскиот сојуз и Коминтерн. Во тој период дошла до израз и активноста на македонските социјалисти од предвоените социјалистички организации, а биле формирани и нови организации, кои влегле во рамките на единствената југословенска комунистичка партија. Меѓу овие социјалисти биле Душан Цекич и Илија Плавев од Скопје, Петре Ѓорѓиев, Панко Брашнаров и Тодор Зографски од Велес, Никола Петров Русински и други. Од излезените 55% македонски гласачи на првите избори за Уставотворно собрание на 28 ноември 1920 година, 20% ги дале гласовите за листата на Комунистичката партија на Југославија и благодарение на тоа таа добила 15 пратеници, наспроти Југословенската демократска партија која добила 11 пратеници, а Српската радикална партија 6 пратеници. КПЈ во 4 од вкупно 7 изборни окрузи добила апсолутно мнозинство. Македонскиот народ преку односот кон парламентарните избори покажал дека е незадоволен од националното угнетување на режимот, но и од српските граѓански партии во политичкиот живот. Советскиот сојуз гледал со симпатија на македонското прашање, коментерната како творба на комунистичката партија на Советскиот сојуз го поддржувала македонското прашање и тоа коментерната била првата меѓународна организација која што ја признал посебноста на македонскиот народ. Значи, тие размислуваат за идејата за автономна Македонија. Македонското национално прашање станувало многу актуелно и поради барањата на македонците од трите дела за обединување. Тоа се повеќе ја афирмирало идејата за Балканска федерација како рамка за решавање на македонското прашање. Дискусиите кои се воделе во Балканската комунистичка федерација, каде членувале комунистичките партии на Грција, Бугарија, Југославија и Романија, во текот на 1922 и 1923 година, резултирале со прифаќање на заедничка резолуција за македонското и тракиското прашање, во кое на Македонија и се признава правото на самоопределување до отцепување и формирање на посебна држава. Паролата беше «Обединета и независна Македонија во рамките на Балканска федерација». Овој документ бил прифатен и од четвртата партиска конференција на КПЈ, одржана на почетокот на 1924 и станал составен дел на незината програма по македонското прашање. Во тие дискусии околу решавање на македонското прашање, значи се Комунистичката партија на Југославија го прифати тој став кој беше став на Балканската комунистичка федерација и на Коминтерната 1924 година и врста идеја и програма Обединети и независна Македонија и Балканска федерација се формира и ВМРО Обединета, која имаше исто така своји организации во Вардарскиот дел на Македонија. Програмските определби на Комунистичката партија на Југославија, како и на Коминтерната и на Советскиот сојуз, станале и основа за формирањето на внатрешната македонска револуционерна организација Обединета во октомври 1925 како национална организација. КПЈ се определила за одделување на Македонија од Југославија, што кореспондирало и со ставот на Коминтерната од 1925-та, дека Југославија, како вештачка творба на Версајскиот систем, требало да се распадне и да се формираат посебни држави-републики. И комунистичките партии на балканските земји требаше да го прифатат тој став и да го помогнат македонското национално ослободително движење. Тоа
не значи дека коминтерната ја создаде македонската нација и македонскиот јазик. Туку напротив, заради своји интереси, таа се виде принудена да ги признае вистинските факти и како такви да ги поддржи. Но во практика, Централниот комитет на КПЈ и натаму настојувал да го контролира во се областното партиско раководство во Вардарскиот дел на Македонија. Тој покажувал големи резерви по однос на дејствувањето на ВМРО Обединета како масовна национално-ослободителна организација. Тоа предизвикувало сериозен напор на група комунисти и стари револуционери, начело со Панко Брашнаров, да се ангажираат во создавањето на нова национално-ослободителна организација, која како лево-ориентирана би добивала поддршка од КПЈ. Панко Брашнаров истовремено бил член и на Централниот комитет на ВМРО Обединета. Основачката конференција на ВМРО Обединета за Вардарскиот дел на Македонија била одржана на 6 март 1926 во Велес. Една од главните теми била решавањето на македонското национално прашање. И покрај настојувањето на дел од областното раководство, партиската централа на КПЈ сепак го попречувала ширењето и омасовувањето на ВМРО Обединета. Од друга страна, и српските власти, особено по воведувањето на 6-јануарската диктатура во 1929-та, со сите средства настојувале да спречат какво било настојување на македонците за решавање на националното прашање. Токму затоа, оваа организација честопати била на удар на режимот. ВМРО Обединета сосема ја намалила дејноста по големите апсења на незините членови во средината на 1929 година, но останала присутна како проблем за кој требало да се изјаснува КПЈ се до 1934 и 35 година. Постојано и во период меѓу двете светски војни, значи Советскиот сојуз, односно болшевиците или нивните представници на Балканот и овие, еве така условно да ги речам, левите струи на внатрешната македонска револуционерна организација, ја форсираат идејата за создавање на Балканска федерација во која што македонското прашање би било решено. Во јуни 1935 година на така наречениот Сплитски пленум на КПЈ дефинитивно било решено дека ВМРО Обединета веќе не постои и дека треба да се бараат други начини за организирање на незадоволните во Македонија. КПЈ го променила тој став веќе во 1934 година, кога почнал да се менува и односот на коминтерната кон југословенската држава. Идејата била сепак да се поддржи нејзиното обстојување, но со преуредување врз федеративен принцип, со самоопределување на југословенските народи и формирање на федерални држави. На тој начин се дошло и до признавањето на македонската национална посебност, македонскиот народ, јазик, култура, историја и се гарантирале еднакви политички, национални и културно-просветни права и слободи на македонците во рамките на така преуредената Југославија. Таа нова политика на КПЈ станала основа на едно ново македонско национално движење, кое се појави во 1936 година под името Македонски народен покрет, МАНАПО. Почетокот на ова движење се поврзува со национално-политичката и културната дејност на групата студенти во Загреб, собрани во културно-уметничкото друштво Вардар. Неговата програма била појасно формулирана на 28 август 1936 на конференцијата одржана во студентската колонија во Охрид. Во тоа време, македонски национално-ослободителни организации се создавале секаде во светот каде што имало наша диаспора. Главните програмски барања на МАНАПО биле признавање на македонскиот народ како посебен народ и признавање на Македонија како одделна, историска и федерална единица во федеративно уредена Југославија, признавање на македонскиот јазик, ослободување на сите политички затвореници од Македонија, демократизација на внатрешно политичкиот живот и воспоставување дипломатски односи со Советскиот сојуз. Веќе во 30-тите години, по појавата на фашизмот и агресиите фашистички во Европа, Коминтерна ја менува тактиката и
оди на тоа да комунистичките партии во сите држави, па и на Балканот, формираат широки народни фронтови. И во тие народни антифашистички фронтови да ги привлечат и национално угнетените и незадоволни народи и национални малцинства, со тоа да се организираат тие фронтови во постоечките држави. Значи да нема распаѓање на државите и формирање на нови држави. И тука е интересот на Коминтерната сега околу македонскиот национален идентитет, бидејќи до тогаш акцентот се ставил на државата, значи формирање на македонска држава од сите три дела во рамките на Балканска федерација. А сега требало да се преиспита националниот карактер на македонците. И по згаснувањето на МАНАПО во текот на 39-та и 40-та година, Комунистичката партиска организација на Македонија, начело со секретарот на Покраинскиот комитет, Методи Шаторов Шарло, продолжила преку Централниот комитет на КПЈ да ги истакнува барањата за решавање на македонското национално прашање и за преземање порадикални мерки за решавање на аграрните проблеми. При тоа биле посебно истакнати и барањата за ревизија на српската колонизација во Македонија. Македонците во егејскиот дел на Македонија биле незадоволни од економската положба, од неграњето на нивната национална припадност и од грцизацијата. Нито една од граѓанските политички партии во Грција не го признавала постоењето на македонскиот народ. Грчката држава ги искористила договорите за размена на население склучени со Бугарија во 1919-тата и со Турција во 1923-тата година за радикално и за кусо време да го промени етничкиот состав на населението во корист на Грција. Од егејскиот дел на Македонија биле иселени повеќе од 80.000 македонци во Бугарија, околу 35.000 муслимани во Турција, а во егејскиот дел на Македонија биле доселени повеќе од 600.000 грци од Мала Азија. По Балканските војни, во тој дел на Македонија живееле околу 1.100.000 жители со различна национална и верска припадност. Турци, грци, евреи, власи, роми, албанци и македонци. Во 1928-та бројот на населението нараснал на 1.400.000 жители. При тоа бројот на грците од 22,5% нараснал на околу 45%, додека бројот на македонците се намалил од 35% на 17%. Македонците, кои и покрај сите преселби и етнички чистења останале да живеат во Македонија под грчка власт, биле третирани или како славофони грци, грци кои зборуваат словенски, или како бугари, за да бидат полесно иселувани во Бугарија. Била забранета употребата на македонскиот јазик на јавни места, а по 1938-та била забранета и неговата употреба во домовите. Во 1926-та година биле променети тогашните словенски имиња на градови, села, реки и други географски поими со грчки. Личните имиња и презимиња на македонците добиле грчка форма. Децата на македонците морале да се школуваат на грчки јазик. Комунистичката е го поддржува и создавањето на мајскиот манифест на 1924 година, значи на 6 мај. И тој таа идеја за обединување на десните и левите струи, значи на сите организации кои што се борат за македонското прашање. И од тука започнува еден процес кога македонците сознаваат, значи што е Коминтерната. Коминтерната со нејзиното признавање, односно на посебноста на македонскиот народ, со тоа фактички покажува дека Коминтерната признава нешто што дотогаш никој не го признава. Рефлексиите од тоа се чувствуваат не само по 34-та, се чувствуваат и во време на Втората светска војна и подоцна.
Ставот на Комунистичката партија на Грција по однос на македонското прашање почнал да се менува по Конгресот на Комунистичката интернационала во јули 1924. Тогаш и оваа партија го прокламира правото на самоопределување на секоја нација, дури до незиното отцепување и формирање на собствена независна држава. Овој став го спроведува целосно и во однос на Македонија. Комунистичката партија на Грција се изјаснила и против авантуристичката империјалистичка политика во Мала Азија со срамната присилна размена на населението. Во ноември 1932-та, еден од дописниците од Македонија изнел извонредна анализа на македонската национална посебност. Овде работата е јасна. Грчката, бугарската и српската буржуазија настојувале да ја придобијат и да ја угнетуваат и ограбуваат македонската нација. Во Македонија под бугарска, грчка или српска власт не постојат ниту грци, ниту бугари, ниту срби. Постојат само македонци. Доволна е денес една прошетка по полињата и планините на Костур и Лерин и да се види тоа. Одговорот се добива од наравите и обичаите кои никако не се грчки, ниту бугарски, ниту српски. Македонците имаат нешто посебно, што е исто и кај нивниот јазик. Нивниот словенски јазик е сличен со бугарскиот, но не е ист. На тој јазик и денес тие зборуваат. Тој им е мајчин јазик, друг јазик немаат. Под притисок на грчките граѓански сили, КПГ по 1934-та и 35-та година го менува ставот по македонското национално прашање. По тој период, КПГ не му признава веќе на македонскиот народ право на обединување и право на своја држава. Македонскиот народ во Пиринскиот дел на Македонија бил третиран како дел од бугарскиот народ. Македонскиот јазик како диалект на бугарскиот јазик. Бројната македонска емиграција и бегалците имале право да формираат легални организации, ако тоа одговарало на бугарската држава и политика. Но Комунистичката партија на Бугарија, кон крајот на јуни 1919-тата, издава едно коминике под наслов «Велика Бугарија» или «Балканска социјалистичка република», при што ја посочува втората алтернатива – «Балканска социјалистичка република» како опција за решавање на македонското прашање со признавање на правото на обединување и рамноправност со другите балкански земји и народи. Димо Хаџидимов беше личност кој што имаше такво големо влијание меѓу бегалските маси и меѓу емигрантските и беше избран за пратеник во Бугарското народно собрание. И тамо отворено, легално се застапуваше не само за класното, туку и за решавање на македонското национално прашање, односно државотворно прашање. И благодарение на тие активности и во самата ВМРО автономистичка на чело со Тодор Александров пробија овие идеи дека треба да се соработува и со комунистичките партии и со Коминтерна, односно да се свртат и кон исток, бидејќи Западот не го реши прашањето. Деветојунскиот преврат и септемвриското востание од 1923-та, два настана во кои беа инволвирани дел од македонските револуционерни и политички сили во Пиринска Македонија, придонесоа да се преиспита ставот на БКП по македонското прашање. Во тоа, голема улога имала и критиката од Коминтерната. Така и БКП ја прифатила и ја пропагирала новата програмска определба, образложена во резолуцијата за македонското прашање, изразена во паролата «Обединета и независна Македонија» во рамките на Балканска федерација. Таа парола станала и програмска определба на ВМРО «Обединета». Токму во тоа 24-та година, кога сите се чинеше дека се договориле и Тодор Александров, и Димо Хаџидимов, и раководството на федеративната организација, дека треба да се оди на согласност и компромис за да може да се добие соработка и подршка од Советскиот сојуз и Коминтерна, бугарската влада реагираше
имаше откажувања од страна на Тодор Александров и Протогеров од подписите под мајскиот манифест, остана само Петар Чаулев, третиот член на ЦК, доследен на таа нова програма, и тука започнаа после овие меѓусебни пресметки, беше убиен Тодор Александров и по неговото убиство настана едно чистење на тие леви сили во македонското движење и беа убиени Димо Хаджидин, Владислав Славчоковачек, идеологот на федеративното движење, во исти ден убиени од страна на атентатори испратени од Иван Михајлов. Така да тие лево ориентирани сили се најдоа под силен притисок на ВМРО од кога дојде Иван Михајлов на чело како најважен во ЦК на ВМРО на границите на Бугарија. Меѓусебните расправи и физички ликвидирања меѓу македонците по убиството на Тодор Александров, Бугарската комунистичка партија остро ги осудувала и барала да престанат. Коминтерната барала да се направи анализа кој се и што се всушност македонците. Таа задача во текот на 1933 година ја исполнил Васил Ивановски Бистрички, македонец по потекло од Костурско, еден од најактивните луѓе на ВМРО Обединета во Пиринска Македонија. Подготвениот материјал го предал во раководството на БКП и најверојатно истиот бил препратен до Коминтерната во Москва. Набргу потоа бил подготвен и објавен неговиот труд под наслов «Зошто ние, македонците, сме одделна нација?» Тој вели: «Македонците треба високо да изјават дека не се ниту Срби, ниту Грци, ниту Бугари, а дека се одделна македонска нација, која се бори за своето национално ослободување и својата македонска држава». И затоа македонците можеа и во трите дела на Македонија исто да го чувствуваат, бидејќи поаѓаот своето од македонското, од автохтоното, од тоа што го имаат како свест за своето постоење, за посебност, и си бара таква држава. Ѓорги Димитров, еден од лидерите на Бугарската комунистичка партија, во април 1934 година својот став по македонската национална посебност го објаснил на следниот начин: «Јас се чувствувам нераскинливо поврзан со судбината на македонскиот народ и како бугарски пролетерски револуционер, и како син на семејство кое потекнува од разлог, долината на историското и линденско востание. Бугарскиот пролетаријат животно е заинтересиран за националното ослободување на Македонија». А Никола Јонков Вапцаров, во рефератот поднесен при формирањето на македонскиот литературен кружок во Софија во 1938 година, вели: «Ние треба да влијаеме врз нашиот народ, да ја појаснуваме неговата национална свест, да ја разгоруваме неговата борба за национална слобода и национална правда. Мисла која може да се земе како мото за борбата на македонскиот народ за национална слобода и државност». После сите овие нели истражувања се донесе таа резолуција, позната резолуција за македонската нација од Коминтерната. Коминтерната врз база на сите овие сознанија кои доаѓа од теренот, од македонците кои се декларираа дека не се ни Срби, ни Бугари, ни Грци, дека се посебен народ и така натаму, Коминтерната започна преиспитување на многу прашања, меѓу кои и на македонското национално прашање. И тоа е веќе отварање на еден друг процес во време кога започнува Втората светска војна и кога се очекува дека пак ќе има промени, некоја транзиција во која македонците треба да се ја остварат својата национална програма со признавање на нацијата, но и со признавање на право на државност.